Благодарам, почитуван председателе. Благодарам за образлагањето на амандманите. Секако чувствувам должност како еден од подписниците и подносителите на овој закон да ги образложам причините зошто некои од работите се напишани така како што се напишани. Пете можеме и слободно да влеземе во аргументација на вашите амандмани, но и на кое што ние сме го напишали, што бил мотивот за ние да поднесеме едно вакво законско решение. Особено е потребно тоа заради јавноста, но и заради оние здруженија кои што видов дека денеска во претходните денови алармираа со некакви критики. Суштината на законот не е ништо друго освен регулација на правни празнини кои што досега се случувале, што заради одлуката на Уставниот суд за укинување на одредба која што чинам дека консензуално ја донесовме во претходниот мандат во парламентот, но и како за дорегулација на други одредени делови од изборниот законник, со кои што треба да се направи една посуштинска регулација на изборните делови, кои што досега сме ги приметиле во претходниот изборен циклус, дека создавале некоја слабост, наместо што создавале можност за секој гласач да добие право да си го изјасни своето уставно загарантирано право на слободен глас, онака како што и треба во една организирана држава. Практично предложеното законско решение е во насока на подобрување на изборниот процес согласно препораките на мисијата за наблюдување на избори за претседателските избори на 24 април и парламентарните избори на 8 мај. И со овој закон се имплементира дел од препораките на конечниот извештај на мисијата за ОДИХР. Што практично сакам да кажам со ова? Претходниот изборен законник беше оспорен и Уставниот суд донесе одлука со кој што така уредениот дел за давање можност на тие кои што се независни листи или оние кои што граѓани сакаат да настапат на тој начин на изборите и со оние проценти, односно со прак е неуставен и практично доколку ние сега во овој момент не одлучиме, односно не излеземе со предлог на закон со кој што ќе го регулираме тој дел од настапот на изборите, практично ќе настане една правна празнина и тие граѓани ќе го изгубат секое право да учествуваат на изборите. Ние го враќаме само на решение кое што беше претходно присутно во овој закон, пред да бидат донесени измените во последниот изборен закон кои што беа укинати од Уставниот суд. Значи, уште еднаш да повторам. Тоа решение кое што сите сме го изгласале во претходниот мандат и кое што Уставниот суд го укина поради неуставност, овој пат го враќаме претходното решение од стариот закон за да им дадеме можност на луѓето да учествуваат на изборите. Ако не го направиме тоа, влегуваме во правна празнина и тогаш им го одземаме правото да учествуваат на изборите. Ништо плюс и ништо минус. Сега, во политичката логика, секогаш мора да постои некаков праг. Праг мора да постои, бидејќи негативните искуства не во Македонија, туку во другите земји во Европа и во светот покажале дека доколку нема праг, има многу сериозни индици за злоупотребување на волјата на гласачот за учество на изборите и така натака. Тоа е едната работа. Втората работа е за електронските медиуми, интернет портали, кои што суштински се уредуваат согласно законот за медиуми. Значи, ние во овој закон, регулирајќи ги онлайн медиумите, укажуваме само дека треба да се регистрирани издавачи на онлайн медиумите, интернет портали, кои што ги води надлежно регулаторно тело и тука упатуваме на законот за медиуми, кој што е донесен исто така во ова собрание. Практично, со ова даваме можност да не се повторуваат негативните практики досега, туку сите медиуми кои што ќе може и сите знаеме тука во оваа сала и тие кои што не следат, имаат право потоа да остваруваат одредени права на финансирање, можат да бидат регулирани согласно тој закон. Значи има лек специјалис за тоа и ние само со овој закон упетуваме и дорегулираме одредена надлежност согласно одреден друг закон. Понатаму има и една работа која што во претходните избори сите тука сме се соочиле, бидејќи сме излегле пред изборите. За мене беше шокантно, па можеби и смешно, да се јави една правна празнина и да не биде регулирано прашањето кој го транспортира материјалот, конкретно од објектите каде што ќе биде донесен во одредена општина до избирачките места. И се доведовме до ситуација да во одредена општина, доколку градоначалникот одбие, бидејќи нема законска обврска, да го транспортира изборниот материјал до избирачкото место, многу често да се превезува необезбеден или тие трошоци кои што се за депонирање и транспортирање, да ги прават самите
учесници во избирачките одбори. Тоа за мене е несериозно и ние сакавме тоа да го решиме со закон. Сега, како го решаваме тоа? Каде што укажуваме дека председателот на избирачкиот одбор, кој што го има во секој избирачко место, го носи избирачкиот материјал од општинската изборна комисија во избирачкото место и обратно, зашто може да им се определи соодветен надоместок утврден со акт на Државната изборна комисија. Практично го решаваме прашањето, му даваме обврска на председателот на избирачката комисија да го прими, да го транспортира и да го врати назад и нормално за тоа да добие надоместок, бидејќи повторно ќе кажам, луѓе во 21 век несериозни сме како држава, кога не можеме од општинската изборна комисија до избирачките места да го транспортираме избирачкиот материјал. Со овој закон тоа се надминува бидејќи е негативно искуство што е воочено од сите нас. Понатаму, сметам дека е сосема правилно, ако веќе треба да го регулираме правото за настап на изборите. И во овој член, подносител на листа на кандидати и за членови на совет, односно листа за кандидат за градоначалник, го делиме тоа на неколку дела. Прво, за локалните избори, каде што вие кажавте со процентот на подпишани потребни избирачи, кој што се регулира со бројот на жителите во општините, што сметам дека е коректно, и кажав зошто, бидејќи на ваков начин, ако ние немаме никаков праг, тогаш ќе отидеме на едно кандидирање можеби на при повеќе кандидати, што не сметам дека е лошо, но искуството покажало дека на тој начин може и те како да се злоупотреби заради негативни пракси, кои што ги има и во држава, но ги има почесто во земјите каде што има отворен систем, па можете да видите конкретно, истражував некои примери, дека на ваков начин, доколку нема одреден праг, прво, самиот процес на изјаснување на граѓанската волја е компрометиран од одредени актери кои што немаат сериозна намера да влезат во процесот и да ја изјаснат граѓанската волја така како што е потребно, и затоа сметавме дека ова треба да се повторно врати во законот, бидејќи некогаш било и напишано. И втората работа, за кандидати за пратеници, секој оној кој што сака да настапи независно, да собере 1000 потписи на ниво на изборна единица, нешто што сметам дека не е голем праг за оние кои што имаат и сериозна организација или кои што имаат поддршка од граѓаните. Исто така, уште една правна празнина решаваме, до сега не знам дали некој од тука е запознаен, имаме во државата општини кои што имаат блокирана сметка. И многу често целиот изборен процес е доведен во прашање, бидејќи тие општини не може да исплаќаат трошоци кои што се насушно потребни за одржување на изборните процеси. Со овој закон и тој проблем го надминуваме, да и оние општини кои што имаат блокирана сметка непречено може да прават финансиски трансакции, за да тие проблеми веќе не ни се случуваат. Понатаму, она кое што е многу важно, имаме населени места во држава каде што живеат до или помалку од 10 избирачи. И практично досега им беше многу усложнет процесот, односно правото за да може да гласаат им беше усложнето. На овој начин, со измените на овој изборен законник, само тие ги придодаваме до друго избирачко место за да може да гласаат така како што може да гласаат и сите граѓани во оваа држава. И она кое што за мене е многу важно, даваме можност, бидејќи тие избирачки места се во изборниот законник, тоа можете да го видите во прилогот кој што го имаме ние тука, тој е поделен до сите пратеници, тоа е оваа табела овде. Овде се сите избирачки места во Република Македонија и практично пред неколку години се донесе измена да максимумот на гласачи кои што може да гласаат на едно избирачко место биде до 1000 гласачи. Таму каде што тоа избирачко место ќе ја надмине бројката на 1000 гласачи, се додава бројка крос 1. Во нашата држава, во некои општини, дури и таму каде што има крос 1, веќе се надминува 1000 гласачи и со измените на овој закон и таму каде што таксативно е наброено, исто така стои во членот каде е тоа потребно да се направи, додаваме можност да се направи и крос 2. Практично, доколку едно избирачко место добило веќе крос 1 и доколку надминува над 1000 избирачи, со овие законски измени ние даваме можност истото избирачко место кое што го пишува транспарентно тука да добие можност да биде крос 2 за да може тие 1000 избирачи да бидат трансферирано на друго избирачко место и да го нели нормално остварат своето уставно загарантирано право на глас. Така да сумирам во една реченица, сметам дека овде се инкорпорирани препораки на ОПСИ и ОДИХР, максимално се излегува во пресред на сите оние за да може да си го остварат своето граѓанско право на глас и сметаме дека со измените на изборниот законник се извинувам, се регулираат одредени правни прашања кои што досега беа во правната празнина или не беа соодветно решени. Ценам дека со ово објаснување веќе доаѓам до онај за кое што председателот ме повика за збор. Амандманот кој што го предложивте, господине Салимоврати, во таква форма не се прифаќа, бидејќи сметаме дека тоа што вие го барате
е регулирано во законскиот текст кој што е предложен. Благодарам.